краткиот пат до речиси со една година задоцнување поставената модуларна болница во Штип, власта на СДС го поплочила со близу 700.000 денари, обвини денес на прес ВМРО-ДПМНЕ. За кратката патека до модуларната болница, СДС потрошиле околу 700.000 денари за асфалт, кој, како што можете да забележите, се распаѓа само ако го допрете со гола рака. Односно, овој десетина метри асфалтиран пристапен пат, кој е направен пред само еден месец, не вреди ни денар од платеното. Неквалитетниот 4-сантиметарски асфалт, поставен од компанија која активно соработува со актуелните власти, е криминално дело за кое во иднина некој ќе мора да одговара. И ако некогаш СДС во Штип ги мереше сантиметрите на поставен асфалт, сега и по спецификација самата предвидува само 4-сантиметарска асфалтна површина. Во врска со обвинувањата од ВМРО-ДПМНЕ, телевизија Стар одговор побара од надлежните институции, но до затворањето на прилогот соодветна реакција од нив не добивме.